to ne... Znači, sakaš da kažeš da kad si frapirana pa od nemožnosti VMRO da ne, ga kapitalizira ova katastrofalno vladenje na sadacima? Na ova, ja go slušam včerašnji ortigovor na Grujevski, ili kaj beše, со порака, пуштете ја светлината во Македонија, на народот, се обреќа, ама не кажува, народ. Народ, народот на Македонија, така го вика. Нема македонци више? Нема. Не постојат, значи, нема именка. Нема ни македонски народе, нема, нема придавка. Пуштете ја светлината во Македонија, ја вака седам, и знаеш, она смејање ми доја, викам, бе, ако е до светлинава да ја пуштиме, имаме ние човек за тоа, ќе го викнеме Чом, кој ритуално го изгасна светлото 2011 во А1, за да каже, да означи, он е електричар, така. Мракот дошол у Македонија, еве го ќе го викнеме, нека ја пушти светлината. Али лидер на политичка партија, кандидат за национален лидер, водач во историја, на Македонија, после толку векови, да го моли народот да пушти светлина, значи да излезе на гласачки места, а да се иземе себе, пошто ја да сум народ и да сум го слушала, ќе му викнев таму. Абе, ти треба да ја уклучиш светлината. Дојдете по ти мене. Ти со кандидатите, так, да. Дојдете по мене. Твојата партија е силата организирана. Ти го викаш... гласач од тебе да ти даде глас да виделина да видиш, а ти за возврат не му го спомнуваш ни името, нити му кажуваш овој интерес национален, нема да го тргувам со никој за ништо.